Сагата околу биќе Расани од Дуи, неговото непропусно паркирање, вербалниот напад врз полицајката Јасмина Јаначкова, само удирањето на истата од пајак возилото, повторното паркирање на Асани и повторувањето на прекршокот на истото место добива на интензитет. Имено по реакцијата на првиот човек на ЗНМ Насер Салмани, кој на Фејсбук напиша дека правната држава клекнала пред еден силеџија поддржан од Дуи, тој сега обвинува дека поради ова добивал закани од братот на Асани. Ваквото однесување било пријавено во полиција, која сега ќе треба да се позанимава со овој случај. Ова типично однесување за овие простори беше и повод за лавина реакции во општеството. Со соопштение за заканите кон Салмани се јавио од агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Заканите и нападите врз новинарите се апсолутно неприфатливи и представуваат подкопување на демократијата и на правото на јавноста за објективно и професионално информирање. За заканата реагираше и Харлем Дезир, представникот на ОПСЕ, задолжен за слободата на медиумите. Заканата и навредата која беше упатена кон Насер Салмани, председателот на ЗНМ, е неприфатлива. Овој директен напад на слободата на изразување треба да биде брзо и ефикасно истражен и на новинарите да им биде загарантирана безбедноста. И Бујар Османи со партијас на Сани вели дека правната држава требала да функционира, а овој случај морал комплетно да се истражи. Апсолутно владата нема да штити никого, независно дали е на било која хиерархиски политичка позиција, етничка припадност или така натаму. Меѓутоа, мора да има кредибилитет во процесот и да не биде дел од дневно политичката борба. Правната држава во однос на паркирањето денес функционираше пред фамозната Мавровка, местото каде што практично започна целата приказна. Доволен беше само еден полицаец кој со малку труд го реши метежот. Граѓаните коментираат дека вака требало да биде и низ другите делови во градот. А законите, како што важат за нив, да важат и за политичарите.